По петокот, денеска продолжи расправата по 41 точка на дневниот ред на 59-та седница на Битолскиот совет. Се усвои 9-та и се продолжи со 10-та точка која се однесуваше на програмата за работа на зоолошката градина за 2017 година. Навистина со овие финансиски средства со кои што тој располага, ние треба да сме среќни што таа зоолошка градина се уште постои. Значи, се труди човекот и сакаше да ни каже колку се труди да се врши работата како што треба, меѓутоа финансиската конструкција најверојатно не му дозволува. Утре го носиме буџетот на општина Битола за 2017 година. Јас предлагам во оваа програма да донесиме денес заклучок дека општина Битола символично ќе му помогне на зоолошката градина од Битола барем со 1 милион денари. За 2017 и понатаму продолжува да се развива зоолошката градина. Планирано е да се донесат зебри, планирано е да се направат патеките, колку што имам информација, поминато е веќе на комисија и се надевам дека следната пролет и тоа ќе биде направено. Зоолошката градина работи со добивка, приходите се зголемени, посетеноста исто така е зголемена од 2015 до 2016, така да му овозможиме и на менаџерскиот тим понатаму да ја развива нашата зоолошка градина. Критиките на сметка на работата на зоолошката продолжи од страна на опозицијските советници, истакнувајќи дека лошата слика од Битола се пресликала врз зоолошката, занемањето стален вработен ветеринар, одбивањето на вработените да се вакцинираат против беснило, иако тоа е законска обврска, немањето на територијата на Битола јами за закупување на пцовисани животни, потребата од биолог кустос, не били асфалтирани патеките до живеалиштата, како и дека главен извор за финансирање се ИПА фондовите. Многу битно секоја општина што повеќе да аплицира во ИПА фондовите, бидејќи тоа е растеретување на буџетот на општина Битола. И само да истакнам дека општина Битола е една од општините која најповеќе ги искористува овие фондови и дека досега имаме околу 23, воопшто на општина Битола искористено од овие фондови. Бидејќи не очекувам пари од владата, јас го дав предлогот 1 милион денари да одделиме за зоолошката градина и навистина ова што го зборувавте вие и ова што ние кажавме дека треба да биде по пристојно место да го направиме. Со гласовите на мнозинството точката се усвои и се премина на следната која се однесува на работата на домот за стари лица Сјурајдер. Ако постои потреба од времен ангажман, па дури и со скратено работно време, зошто тогаш тоа е ограничено на 6 месеци? Ако постои потреба, таа потреба постои, не е од минлив карактер, ако го имате целиот капацитет пополнето со 150 луѓе сместено. Ме разбирате? Имаме 2 павилјони, од кои во едниот павилјон се покретни лица, кои што можат целокупната своја нега или како што ние сакаме да кажеме секојдневните животни активности си ги изведуваат самостојно. Комплетна нега и помош имаат некаде околу 40 до 50 лица и ми се чини дека сепак се стои во тие стандарди. И затоа можеби е волонтерството тука или додатното ангажирање. 11-та и 12-та точка од дневниот ред беа усвоени пошто Советот продолжи да расправа по останатите точки.